Фер игра, значи ти кажуваш да престане повеќе да ти ја стега раката и затоа и даваш знак, удираш по стомачето, така? Добро, одморете се, земете здив, одиме со реклами. Сонцето кога пече, под сенка да играм, мама ми рече. Имаме некој на линија, ало? Ало? Здраво, кој ни се јавува? Дојди, кажи. Елена. Ајде. Како? Елена. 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 Погодив? Да. Како си, Елена? Добра. Кажи ми колку години имаш? Колку колку години имаш? Еба, па ме запи. Добра. Колку години? Колку? Седум години имаш. Добро, спортуваш нешто? Не. Не, воопшто? А ова што го прават тука нашите гости, интересно ли ти е? Да. Ајде, бргу поставувај некое прашање, знае, и нешто што те интересира. Да. Што? Овој спорт од колку години? Како? Само малку. Петко, ајте мола малку потивка да слушнеме. Елена сака да праша нешто, а не можеме да ја слушнеме. Ајде. Од колку години се тренира овој спорт? А, значи со колку години најмалку можеш да почнеш да тренираш джиткундо? Па порано практикувавме членовите на джиткундо клубовете да бидат постари. Значи постари во смисла на од 5-16 години нагоре. Но Марин и Бинаса моментално ни се единствените члени во клубот кои што имаат по 7-8 години. Значи мислам дека се и најмлади во сите други клубови што се во Скопје и во Македонија. Како пробно се докажа со доста квалитет, значи квалитет. Така да се гледа по нив дека имаат многу добро усовршена техниката. Многу интересно тоа што многу добро ги прифаќаат, ги примаат работите, значи многу брзо учат. Со Златко разговаравме во текот на изминатата сезона, планираме во текот на септември со отворањето на новата сезона на вежбање да отвориме и посебна група за помлади членови, значи за деца. Така, иначе границата сега по тоа што видовме дека не е проблем да вежбаат и помали, значи воопшто не е ни опасно, ни не знам како може друга да се нарече. Може од 6-7 години, зависи од конституцијата на децата, мислам дека може да се почне. Така. Елена, го доби својот одговор? Да. Значи сега побрзо е слушна каде можеш да ги најдеш и можеш да си се запишеш и да вежбаш. А добро да ве прашам, колку пати неделно треба да ги посетуваат вашите часови за да станат добри? Па термините за вежбање се три пати неделно по саат и пол. Значи, за да станат добри, нормално дека треба да ги посетува сите три пати, да бидат редовни во тренинзите и плюс да си вежбаат по дома или да си трчат рекреативно, да спортуваат други спортови и така натаму. Значи се тоа во полза на нивното здравје пред се. Добро. Еленче, мола. Имаш уште нешто да прашаш? Не. Добро, во тој случај те поздравувам. Ти испраќам поздрав од нашите пријатели Стопанска банка. Ке си добиеш сет во кој што внатре можеш да имаш, можеш. Има многу работи кои што ти ќе откриеш што се. Понатаму ќе ти испратим една маичка од Петко како би можела цело лето да си ја носиш. И во некоја следна прилика ќе те замолам да ни се јавиш повторно за да играме некоја игра бидејќи сега привршуваме со емисијата. Ти благодарам многу. Чао. Еден, два, три, со мене штеди ти. Да играме, да се смееме и радосно да пееме. Полна имам кошничка, срекна јас сум пчеличка. Штеди ти со пчелка детско штедење од Стопанска банка. Дојди и очекувај супер изненадувања. Разбрали за најновата мода? Дружина
серијата Барби модели. Мултивитамински и мултиминерален сируп за деца Доктор Лео. 13 витамини плюс 7 минерали. Доза со која ќе ги надополните целокупните дневни потреби на децата. Комплетна мултивитаминска и мултиминерална поддршка за време на растењето и развојот како додаток во исхраната. За малите да станат големи, Доктор Лео е изборот што ви треба. Произведува Геопром Скопје. Ние знаеме дека за секое име и за секоја заштеда стојат вашите желби, планови и соништа. Затоа секогаш ви ги нудиме најповолните услови и нашата сигурност и искуство. И затоа толку многу луѓе во Македонија штедат токму кај нас. Стопанска банка. Најдоброто место за вашите пари. Чиста, мова се вика чистење, и тука се фаќа. Да, и сега се со оваа рака. Так, так, так. Аха, ти, јас чистам, држам. Ова е пусто со тие мене. Аха, и пак се од почеток. Но вие многу брзо го правевте некако. Е, да ме прашам нешто. Дали е потребно во овие борички вештини, имате ли вие судија кој решава кој е победил, кој не? Злата? Па најчесто судија е самиот тренер, со кога се прави значи малку посериозна борба со заштитна опрема, мора да се има, нели да се нагледува деца да не случајно да повреди, ако се дешава, меѓу таа може некој да се случи и тоа. Така да тренерот најчесто тој што надгледува и кажува со кој интензитет да биде да се одвива борба. Добро, надпревари никакви? Сте имале, ќе имате? Ќе се надпреварувате со некој? Планираме во иднина да има. За да бидете најсилни, треба да се докажете дека сте најсилни, да се надпреварувате, така? Се докажуваме на неофицијални надпревари. Добро. Значи на меѓуклубски борби. Надпревари да се состојат во повеќе дисциплини, пошто самата джиткундо борба како борба не може буквално да се примени во реална борба, бидејќи има и незгодни елементи. Така да, има борби што наликуваат на ММА, како што ја споменав преска мешаните боречки вештини, или попознато во народот како Ultimate Fight шампионатот, што се одржува во Америка. Борби што наликуваат на кикбокс и борби во бразилско джиу-джитсу, борби во борење со полуѓе. Добро. Епа, не може Петко само ти да знаеш, јас сакам Марин мене да ме научи, тебе нека ти учи Бинаса и да видиме кој е посилен. Ајде, кажи ми се што да правам. Ова рака да напаѓаш. Како те напаѓам? Вака. Аха, вака. А чека, раката треба да ми биде вака исправена или може и лабава да го биде? Па исправена. Исправена. Добро, за да имам сила на ударот, така? Вака. Аха. Сега јас оваа те напаѓам. Како? А сега јас ти ја фаќам оваа? Не, вака. А треба да ти ја трнам од оздола. Така? Не. Од тој под каде, од напред? Ајде. Е, Мина, ти дури разбереш. Аха. Добро. Добро.